Сопствениците на домашни миленици, кога се подготвуваат да заминат на летен одмор или кратко патување, имаат главоболки каде и кому да го доверат домашното милениче. Претходно во ваквите денови во пресрет излегуваа пријателите или членови од семејството, но од пред извесен период во Скопје се отворија неколку хотели или пансиони за миленици. А такви пансиони ги има на неколку локации во Скопје, каде цените се слични. Во пансионите за миленици се нудат различни услуги, како што е пансионско сместување, храна и шетање на миленикот, а доколку сопственикот сака дополнителни ветеринарни услуги, тогаш треба да доплати, бидејќи ветеринарните услуги не се вклучени во цената. Еден од таквите центри е Зоовет центар, кој нуди сместување на мали животни. Цената за сместување се движи од 300 до 500 денари. Сопствениците кои имале вакви искуства раскажуваат дека иако цената не е баш евтина, сепак ги оставаат нивните кучиња во некој од пансионите во Скопје, бидејќи немаат избор каде да го остават миленикот за да биде згрижен и да е на сигурно.